Училишната зграда во селото Полаки повторно ќе заживее со активности и младешки џагор. Членовите на извидничкиот одред Ластовица од Кочани го добија на користење овој објект, што ќе им помогне во реализирањето на активностите, посебно при престојот во планина. Советот на општината на последната седница излезе в пресрет на нивното барање и им ја преотстапи зградата на 10-годишно користење, при што за тоа нема да наплаќа надоместок. На седницата беше побарано со одлуката да не се прекинат другите активности што се реализираат со проекти неколку години наназад, а што се од интерес за местното население. Со проектот Рурален доктор, знам дека во местноста Полаки имаше рурален доктор, доаѓаше на дневно, да не дојде во ситуација да не можат да го користат тоа. Иначе нема замерка, значи држи место да биде дадено, меѓутоа и за одржување и за користење, меѓутоа да не се соочиме со проблем во кој што луѓето од итна медицинска помош, затоа што таму има рурален доктор и рурална медицинска сестра, кои што еднаш неделно мислам дека се должни да одат по оние места. Со одлуката што ја изгласа Советот, на користење на извидничкиот одред Ластовица му се дава зградата на училиштето во Полаки со површина од 156 метри квадратни, како и двете помошни згради од 14, односно 12 метри квадратни. Со тоа ќе им се овозможи на извидниците да реализираат проекти, извиднички кампови, обуки за престој во природа и ориентација, како и да конкурираат за добивање поддршка од домашни и меѓународни финансиски институции. Инаку, училишната зграда е во релативно добра состојба, со оглед што е изградена во почетокот на 80-тите години, а во меѓувреме имало и неколку интервенции за одржување и поправки. Поради тоа може сосема да одговори на потребите на извидниците, кои планираат објектот да го користат како извиднички дом и своевидна база при организирањето на активностите во планина.